Потписи за да се потсети општината дека на улицата пред нивните домови и треба изградба, собраа жителите на Делчевско Габрово. Барањето за изградба на патот во должина од 200 метри со педесетина потписи денеска беше доставено до општина Делчево. Ние собраваме околу 50 потписа, а можехме да собереме 150, 200 потписи. Ја мислам дека нема потреба од повише потписи, ако нашата општина мисли на нас, треба со 20 потписа да интервенира, а не да собираме ние 500 и 1000 потписи. Ние дојдиме со него кај градоначалникот, тоа примање, и ние думаме дека таа улица наша предвидена пред 20 години да се, требаше да се прави. Сега вика нема пари, јас сум обеќал таа улица да ја прават таму што се ставија 2 сантима асфалт, оште сега испукава. Тоа само колку да се отарасат, дека да вика дека се направили нешто. Жителите не се задоволни од работата на местната заедница во нивното село. Јас колку знам, ние немаме местна заедница. Местна заедница има некоја нелегитимна. Викнали се ги партиски у собранието и се кажали: „Ти ќе бидеш претседател на местна заедница.“ Јас мислам дека нема нити благајник, нити секретар, нити членове на таа местна заедница. И таа местна заедница не е легитимна. Местна заедница се бира во селото со општа конференција. Ниту од општина Делчево. На градоначалникот ќе му порачаме у најскоро време да смогнат сили и нашата улица да биде потхитно направена, пошто стварно е загрозена. Потхитно да најдат, на општината да најде пари и таа улица да се направи. Доколку не најде, ќе збереме тоа, помисол ќе докараме тоа, ќе штрајкуваме тоа пред. Од општина Делчево и денеска молк. Тие повторно не одговорија дали оваа улица во селото Габрово ќе биде изградена. Барањето за изградба со потписи, освен до општината, овие луѓе ќе го испратат и до Министерството за транспорт и врски, со цел да слушнат надлежните за нивната мака во 21-виот век.